Тешко се поминува месецот и треба зголемување на пензиите, тврдат пензионерите. Некои коментираат дека работат на село да заработат денар плус, но не го велат истото и оние кои се во лоша здравствена состојба. Пензионерите кажуваат дека и цените на прехрамбените продукти се многу високи и дека е тешко да се преживее месецот. Кажете ми, дали сте задоволни од пензиите во држава? Не. Зошто? И маленки, 13.000 пензија, што се? Не ви стигаат, еве, да се помине еден месец? Па не стигаат од место, ако немаш други нешто, не стигаат. Дали вие можеби нешто друго се занимавате? Ми имам нешто, овоштарник там занимавам. Некој пара земам од него, иначе друго нема. Ако си на пензија, малку не стигаат. Што се давачки, шест и шест, други работи нема. Пензија ништо. Ако немаш од страна нешто, тешка работа. Дали сте задоволни од пензиите во држава? Супер, 9.000. За три дена. Па види, релативна е таа работа, како да ви кажам. Зависи од големината на пензијата, меѓу тоа, како што знаеме, поголемиот број од пензионерите имаат ниски примања, така да тешко поминуваат месецот. Треба зголемување. Вие, освен на пензијата, се занимавате можеби со нешто друго? Не, нема ништо друго, никаква дејност друга нема. На тие години веќе не може и да работиме, не па да се занимаваме. Не сум задоволен. Пензиите треба 20% да се, или по 2.000 денара или на сите пензионери плюс треба да дадат. Друго ништо. Уш по 2.000. И тоа е малку, ама ајде да не правиме проблем на... Ич не сме задоволни за тоа што не е во реду. А да се покачат пензиите многу малку, седум и нешто колку беше, а додека на функционерите 78. Тоа ич не е озбилна работа. Значи, нема, не, од ништо не сме задоволни. Ниту од пазарувањето, ниту од ништо. Значи, пазарот, сега бе, цените се не многу високи за тие пензии. Така. Дали можеби, освен пензијата, вие дали се занимавате можеби и со нешто друго? Не, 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 не се занимавам со ништо, затоа што сум хронично болен. Најниски пензии имале 35.478 од вкупно 334.057 пензионери, или 10,6% живееле во март со пензии од 11.897 денари до 15.250 денари. Најмал е бројот на оние со високи пензии. Во државата, пензија над 1000 евра земаат 408 пензионери. Во максималните пензии, како што ги води и статистиката на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, спаѓаат и оние од 48.304 денари, потоа од 50.320 денари и од 51.840 денари, а со вакви пензии има 1073 пензионери. Од 2017 година до денес, просечната пензија се зголеми за рекордни 5262 денари. Во 2017 година таа изнесуваше 13.954 денари, додека денес таа изнесува 19.216 денари. Од донесувањето на новата методологија и усогласувањето кое ќе биде во септември, пензиите ќе се зголемат за над 25%, вели во изјава Јована Тренчевска.